Емилијан, за тебе еден месец во кој што се приклучи кон првата екипа на Еврофан Перистер, мина подготовки, играше турнирски и официјални надпревари. Збор два за впечатоците од овој скок во твојата кариера. Па, ги почна припремите со Еврофан Перистер и потоа така проложив. Напорно тренировме и во Маврово и сегде. Турнирот го поминавме одлично, како што знаете сами го освоивме. Потоа минавме еден период тренинзи пред утакмицата со Мешков Брес. Таму добив минутажа, одиграв колку што можев максимално. И освоивме и тоа и сега сме на првиот историски Final Four во Задар. Збор два за екипата, каква група е Еврофан Перистер, на екипа која што претрпе многу промени за разлика од минатата сезона. Како ти изгледа овој тим, еден интернационален тим со многу стилови на игра вклопени во системот на Ларс Валтер? Се гледа дека во тимот има поголема хармонија, повеќе дружелюбивост, борбеност од екипата и збор два за предизвикот во Задар. Еврофан Перистер првпат е меѓу великаните на ракометот во овој дел од Европа. Противникот е најсилен можен бранителот на трофеот Веспрем. Меѓутоа велат дека ако некој нешто мора на овој турнир, тоа се останатите екипи. Еврофан Перистер е дебитант и може само да добие. Па, Веспрем е великан, како што кажавте самите. Бранител на титулата за СХ Лига. Ќе дадеме што можеме максимум и ќе се бориме за да го добиеме тоа на преварот.